Имаме на вистина прва интересна утринска тема, со која што ќе го отвориме нашето денешно одружење тука во живот студиото на Македонија денес. Сакаме да зборуваме за класичната музика за деца и како таа да се доближи на еден на вистина убав и едноставен и лесен, приемлив начин, токму од најмалите да тие ја засакаат уште од најрана возраст, за да потоа имаме публика на класичните концерти и музиката која што верувам дека сакаат многумина да ја слушаат и пред се да ја представуваат пред публиката. Музичарите кои се образува за класична музика, сакаат да имаат публика која што ќе биде образована во тој поглед и еден навистина убав начин ќе ги посетува нивните концерти. Но доколку не се постави основата уште од најрана возраст, потоа веројатно дека е многу доцна. Токму поради тоа, Пламенка Трајковска одлучува да направи серија на концерти и проект со кој што ќе ја доближи класичната музика до децата. Тоа поминува навистина со голем интерес и од страна на децата и родителите и веруваме дека и понатаму ќе имаат можност сите оние кои што досега не присуствувале на некој од концертите и проектот кој што е наменет секако за доближување на класичната музика за деца во иднина ќе се информираат навреме и ќе завземат свое место да на своите деца на еден навистина убав начин им ја представат класичната музика. Ова утро во студиото имаме токму Пламенка Трајковска со која што ќе разговараме на оваа тема. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, добро утро до вашите гледачи. Ми е многу драго еве дека утрово сум ваша гостинка, ајде да проговориме за концертите за деца. На навистина е интересен начин да се доближи класичната музика до децата. Од каде ја добивте вие всушност оваа идеја за еден ваков проект кој што досега можеби не така често бил присутен кај нас? Да, токму така, мојата работа во изминатите 15 или 20 години како професионален музичар, јас сум значи работена во Македонската филхармонија, меѓутоа тоа кое што е во фокусот на мојата делување како музичар се секако малите камерни состави, односно оние мали формации кои што се состојат од 3, 4, 6 или пак 12 музичари, кои што на некој начин може да се разберат како мали музички организации кои што имаат цел да интерпретираат класична музика. Самата идеја околу доближувањето на класичната музика до најшироката публика е она што постојано е дел од нашата работа, така што ние во најнапред почнавме да интерпретираме класична музика на некои непосредни простори како што се плоштади, трговски центри, така натаму. Понатаму она што следеше е на таа класична музика и додадовме некои посовремени музички елементи како што можевте во ова видео да го видите. Значи, тоа е една позната тема од Фредерик Шопен, која што ние ја направивме во кросовер варијанта. Тоа е исто светски тренд, каде што класичната музика практично се зема како основа за создавање на нови креации, нови музички креации, каде што се вклучуваат нели и модерни музички елементи. Понатаму имавме можност да настапиме практично на сите фестивали овдека во Македонија, значи оние особено оние летните фестивали, кои што исто така има за цел да ја доближат општата култура нели до граѓаните. Меѓутоа, оно што на некој начин ни прелеваше, мислам, или едноставно станавме свесни за тој елемент, е тоа дека практично е огромна детската популација која што никогаш или пак ретко доаѓа на концерти на класична музика. Причините зошто е таа состојба така се различни, значи може да е тоа дека родителите можеби немаат доволно време да ги донесат, некогаш е самите родители чувствуваат дека таа класична музика не е за нив, па сметат или пак на некој начин не ги упатуваат своите деца кон класичната музика. Исто така, бројот на концерти кои што се со класична музика за деца се е релативно мал. Например, ние имаме театар за деца и за младинци, меѓутоа останато е дека само големите институции како Македонската опера или пак Македонската филхармонија се ја сносат целата тежина на едукацијата на младата популација, така што јас со малите камерни состави практично што во 2015 направив два концерти во културно-информативниот центар кој што беше наменет за децата. Навистина целата организација тогаш беше премногу тешка за мене и на некој начин пробав да најдам некој модус преку кој што ќе можеме ние низ време постојано да изведуваме концерти за деца, бидејќи верувате дека тоа навистина потребно.
Така што ние во 2016, 2017, 2018 година имавме одлична соработка со неколку скопски општини, така што еве на почетокот на годината ги опативме учениците од општината Ѓорче Петров. Исто така имавме концерт во за учениците од Кисела вода и практично тој начин на доближување на класичната музика ние ќе продолжиме во иднина да го правиме, односно да реализираме концерти со класична музика во училиштата. Да, меѓутоа можеме да погледнеме секако инсертите додека вие зборувате, да видат и гледачите како тоа изгледа, да, тоа би и замолиме колегите од режија секако. Да. Прифатија веројатно и самите директори на основните училишта да на еден таков начин се доближи и се донесе да, класичната да, музика. Секако, верувате дека имавме многу, многу убав одзив. На вистина сегдека каде што свириме, децата си одат со една поинаква перцепција за класичната музика, дека таа е убава, дека таа не е нешто што не е за нив, на крајот и дека класичните музичари се пријателчиња со кои што можат убаво да си поминат убаво време. За разлика е сега она што сега последно го направивме, за кое што еве денеска сме тука, е нашиот проект што е тоа Гудечки квартет, кој што беше поддржан со националната програма за култура за 2018 година од Министерството за култура и исто така поддржан од Македонската филхармонија. Така што ние одлучивме дека ќе направиме добивме дозвола за еден концерт. Меѓутоа ние всушност направивме два концерти бидејќи навистина многу многу брзо се продадоа билетите за првиот концерт, така што и тоа е уште еден показател дека овакви концерти навистина се потребни. Она што исто така сакам да го истакнам е тоа дека јас имав можност да престојувам во Ротердам во месец мај. Исто каде што на некој начин добив една кратка обука како практично треба да се да се организираат такви концерти, така што тоа не беше навистина од помош и моментот дека имам тим со кој што многу долго работам бидејќи навистина кога се организира еден класичен концерт за деца се потребни некои други квалитети на музичарите кои што се потребни за да доближат класичната музика до децата. Така што нашите концерти навистина не се само концерти, туку тие имаат и своја едукативна содржина, има да кажаме и во еден дел и сосема забавна содржина, за сето тоа да биде приемчиво за детската популација. Да, убаво е што на еден навистина интересен, лесен, интерактивен начин се доближуваат и инструментите, се доближува и класичната музика до децата. Рековте вие дека едукативен карактер имаат овие концерти и сте навистина задоволни очекувајќи еден, направивте два концерти, веројатно да имаше простор, би бил посетен и можеби и трети и понатаму концерти, но во секој случај тука сте да до крајот на годината реализирате уште вакви настани, каде што оние кои што досега пропуштија ќе имаат можност да ги донесат своите деца. Како планирате понатаму да се одвива овој проект? Дали го гледате на долги стази, наменето само за основците или пак можеби и за некоја повозрасна категорија на деца ќе правите концерти каде што во секој случај и оние повозрасните кои што веќе имаат таа основа со дополнителни прашања и знаење ќе се здобијат. Да, значи ако зборуваме сега за класична музика за деца, значи овој проект и понатаму ќе продолжи, јас ги поганувам нашите гледачи да ја најдат нашата фан страна на Facebook со македонски треба си да се искуса со македонска поддршка класична музика за деца, каде што можат да најдат многу видеа или пак пригодни содржини врзани со класичната музика за деца. Да, еве како тоа изгледа, може да гледаат во моментот гледачите, навистина весело, да. Децата уживаат во овој концерт. Да, ова беше крајот на концертот кој што беше во 12 часот. Ние го завршивме концертот и потоа не можевме да си одиме бидејќи сака да свириме бис. И кога започнеме да го свириме бисот, нели, ние моравме да ги обучиме како треба да танцуваат, но не очекувавме дека сите ќе ни се придружат на сцената. И ова видео, верувате дека го видов на крајот, односно дома кога се отидов, викам, не можев да верувам дека ние на крајот практично се ги собравме децата околу нас, тие танцува, се забавува и некако, на некој начин, ете,
едноставно направивме една убава дружба, гудачкиот квартет и нашите посетители. Да, целта е постигната. Ова так. Требаше да се доживе так. На сцената на Македонската филхармонија и како што кажавте, продолжува и понатаму проектот. Да. Сите оние кои што сакаат дополнително може да ве најдат на Facebook со кирилична поддршка. Да. Класична музика за деца. Класична музика да. За деца и ги споделуваме информациите. Да, поминка кажете ми вие во времето кога стекнувавте образование музичко, постоја ли вакви начини како да се доближи класичната музика до деца? Мислам дека и тогаш имаше класични концерти за деца, меѓутоа и тие тогаш беа организирани од големите институции, така што нивната бројка тогаш не беше многу, многу голема, меѓутоа јас имав... Ете, ја имав таа среќа да појдам на музичко, па таму повеќе да се запознавам со убавините на класичната музика, така да тоа беше мојата среќа. Меѓутоа, секој може да ужива во класичната музика, се едно дали изучува некој инструмент и тоа практично ние би сакале на некој начин да го реализираме, односно да имаме што поголем број на фанови на класичната музика, бидејќи, верувате, незината убавина е бесконечна и не би сакала да и во иднина некој да каже не, тоа не е за мене, на вистина. Класичната музика е за секој, навистина може секој да живее. Да, вие на еден ваков убав начин ја доближувате до пошироката публика и пошироката јавност. Освен вас, секако на сцената, тука се и останатите музичарки кои што навистина прифаќаат и сакаат да видат дел од овој начин на доближување на класичната музика за деца. Тоа се Наташа Диденко, Љубица Бошкова и Маја Михајловска, односно дел од вашиот квартет. Да, точно. Јас, Пламенка, ви благодарам што ова утро накусо бевте дел од Македонија денес. Верувам дека имаме можност и понатаму да ги потикнеме гледачите пред се да ве следат вас на социјалните мрежи за да ги добијат потребните информации за секој следен концерт, па во некоја следна прилика веројатно дека повторно ќе се видиме пред концертите кои што ќе бидат наменети за децата, да ги потсетиме гледачите колку е значено уште најмала возраст да најдат простор и време своите деца да ги однесат одблизу на еден ваков настан каде што ќе може да ја запознаат класичната музика и да се едуцираат во овој правец. Јас би сакала да се заблагодарам на вас како медиум дека ја проследувате ова информација, бидејќи верувате дека вашата поддршка навистина многу не значи. Ми значи и на сето тоа што вие го правите за нашите деца. Ви благодарам и ви посакувам многу успех. Драги гледачи, ете доколку вие сакате вашите деца да се образуваат во правец на класичната музика, уште од најмала возраст да ја засакаат, заследете класична музика за деца страната на Facebook со кирилична поддршка. Пламенка Трајковска напорно работи и секогаш со нови идеи и нови проекти, сака на еден навистина убав начин да ја доближи класичната музика до нашите деца. Ние тука ќе направиме една музичка пауза за да во продолжение ја пречекаме во студија гостинката со која што ќе зборуваме за сајмот за студирање. Студирај надвор, секако по девети пат овој настан се одржува во главниот град и единствен убав начин да идните студенти ги дознаат можностите кои што се нудат во однос на нивното студирање, но и стипендирање на едни од најзначајните универзитети во светот.